Унијата на средношколци излезе со бројни критики за начинот на кој спроведени учењето на дистанца. Фрлаат сомнеш врз автентичното спроведување на наставата, бидејќи поголемиот дел од уредите што ги користат се донација од приватни компании. Од Унијата додаваат дека се против онлайн тестирање. Методот учење од дистанца, како што велате, дискриминирачки. Ситуацијата е шлярнга идеалија. Пордери са институционите, а си море привате, веќе се кишин на пордерим платформа онлайн, për të dhënë kurse mësimore para krizës. Në institucionet, arsimit, në institucionet publike të arsimit mesëm, platformat për mësim dhënje në distans nuk përdoreshin ose të pak të njënë të njëtën masë. Mbyllit e shkollave janë duke theluar pabarazi dhe do të kenë pasoj afa gjate më të prekur janë ata që jetojnë në apsira rurale, rurale dhe me nevoja të veçanta për arsim. Dhe ka sustojvata së online në stavata ne e idealna, ocenia i jëtë prosvetnjot inspektorat. Но од таму за ТВ 21 велат дека има случаи каде онлайн наставата не била соодветно реализирана. Генерално, учењето од далечина е добро спроведено, но има случаи кога имаше пропусти. Нормално го евидентиравме сето тоа. Во текот на оваа недела требаше да се потврдат овие инспекции, Откако ќе бидат проверени надзорите, ние ќе изготвиме записник согласно она што ќе заклучиме. Инспекцијските надзори требаше да започнат неделава, но тоа нема да се случи бидејќи дел од персоналот е во изолација, откако двајца вработени во администрацијата излегоа позитивни на COVID-19. Додека не се добија епидемиолошка слика, инспекторите нема да можат да продолжат со активностите на терен. Откако се стави клуч на сите училишта во земјава, наставата се одвиваше од далечина користејќи разни онлайн платформи, бидејќи во нашата земја нема унифицирана платформа. Во Македонија учебната година заврши, а оценувањето на учениците во основното и средно образование исто така е направена од далечина.